Тие продаваа се што е наше. Тие продаваа државно, на ангро продаваа државни интереси и денеска ги гледаме како мафтаат со златни визи, кои што всушност ги подготвувале уште пред 3 и 4 години кога биле во зенитот на власта. Уште тогаш, со едно добро осмислено сценарио, се подготвувале да си заминат, да побегнат. А многу добро се знае како се добиваат тие златни визи. Носите купишта нечесно стекнати пари во странство, добивате златна виза за влез и во Дубај и во многу други држави такви во светот, што значи дека некој смислено тоа го правел. Па треба денеска да излезе Филипче јасно и гласно да одговори пред целата македонска јавност. Што изнел, што однел, чие однел и што планирал.